вистинската капацитетност е во државните. И затоа имаме и приливање од приватните во државните. Сега имаат и соодветни повисоки плати, не се најсоодветни, сакаме да бидат уште поголеми и за лекарите, и за медицинските сестри, и за сите во здравството, и ќе бидат во иднина поголеми, но дефинитивно тоа што го имаме, тука го имаме. Ама јас не можам да прифатам дека 12.000 евра е лечење со трансплантација на крвта во некој од здравствените институции. Не можам да прифатам. Е да имаше воредна состојба, па да одиме со време на национализација, малку во овој период.